процесот на интеграцијата на нашите држави и општества не е само тоа што не води кон членство, туку тоа е целопатешествие, сето она што досега го почувствувавме или ќе го почувствуваме низ овој пат. Поефикасно, побрзо, полесно, помалку чини ако заеднички работиме кон остварување на овие работи. Моментот од кој што му тргнуваме денеска е гледање нанапред, но со заедничко наоѓање на одговор на сите прашања и предизвици кои што во процесот на европската интеграција на овие две држави може да не очекуваат.